25 годишен македонски државјанин доцна синоќа загина во сообраќајна несреќа која вчера се случила во близина на Врање. Според српските медиуми, момчето и неговиот пријател биле во кафејана во Врање и тргнале кон Македонија. Првично, тие се вратиле назад во Врање по заборавен мобилен телефон. Според снимките се гледа дека возилото излетало од патот и паднало во насипот. Од болницата во Врање за Канал 5 телевизија објаснуваа дека во сообраќајната несреќа тој починал на самото место од тешките повреди, а другиот сопатник, исто 25 годишен, по прегледот денеска е пуштен дома. Кој него се констатовани следеќе повреди: раздерно нагњечна рана главе, раздерно нагњечна рана и со крвним подливом над лактице десно, као и раздерно нагњечна рана и огреботина феморалне регије, односно регије бута десно. Констатована е главоболја посттравматска, пациент је снимљен без прелома, без прекида континуитета коштаних елемената, без губитка свести и послат на преглед код неуролога. Одатле је пуштен на кућну негу. Дакле, није хоспитализован, лакше је повреден. Телото на загинатиот македонец е во болницата во Врање, каде се прави обдукција, потврдуваат од болницата за Канал 5. Несреќата се случила вчера околу 17:45 минути. Едната коловозна лента по патот кон Врање била затворена додека траела истрагата. По направениот увид, патниот правец е целосно отворен.